Драги војници, старешини и цивилни лица, припадници на армијата на Република Северна Македонија. Драги вработени во Министерството за одбрана. Денес сте победници. Таа победа е резултат на безброј напори, задачи и мисии, откажувања и жртви. Таа победа е она за што макотрпно работевте. Она во што верувавме последниве 30 години. Од денес сме НАТО, членка на најмоќниот сојуз, на најбројната алијанса. За членувањето во НАТО е наш заеднички подарок до граѓаните, до нашата татковина. Полноправното членство во НАТО ќе биде голем предизвик за сите нас. Ќе бидеме сојузници на најмоќните армии, на Соединетите Американски држави, Велика Британија, Франција, Германија, Италија, но и сојузници со нашите соседни армии, на Грција, Албанија, Бугарија и Хрватска, Словенија и Црнагора. Заедничките вежби и обуки од денес ќе имаат ново значење за вас. Ќе продолжите да станувате подобри, пооперативни, повешти, меѓутоа ќе бидете и еднакви со останатите, со најсилните, со најмоќните, со најголемите. Денес, секој од вас може да замине дома и да им каже на своите најблиски, родители, сопруг или сопруга, на вашите деца. Да, јас постигнав голем успех во мојата кариера. Да, јас бев дел од генерацијата војници, офицери, службеници, кои го удрија печатот на НАТО, на нашата татковина и на нашата армија. Бидете горди на тоа. Покажете ги вашите емоции. Така вашите семејства, вашите деца, вашите најблиски ќе ја сватат големината на вашата жртва. Безбројните часови вежби и обуки, семинари, надпревари, учење на странски јазици, учење напредни вештини и сета надградба на вашите способности и капацитети. Затоа што сите заеднички постигнавме голем успех. Почитувани војници, старешини и цивили, почитувани службеници, сите оние кои денеска сте на терен, извршувајќи задачи во поддршка на нашите граѓани и заштита на нивното здравје. Верувам во вас, во вашите капацитети и во вашите искрени желби за успех на нашата држава и на нашата армија. Не се сомневам дека сите задачи и предизвици ќе ги совладаме заедно со огромен успех. Бидете горди на својот успех. Беше чест и привилегија да се води овој тим и оваа генерација. Зборот е збор, а ние од денес сме НАТО.